Изутрината слегов во вените на својата крв и оттаму го излеков последниот атом од својата болка. Па сега тебе ти го подарувам, без завештание, бидејќи знам дека никаде мојава душа нема да најде засолниште, кога со камшик е изгонета од твојата. Ова е последно, бидејќи по крвта ништо не останува. Ќе процветаат траги од мојата крв, како крин под бакнежот на април. Колку и да се тие мисли сакати, и колку ти на ова да се смееш. Јас секој ден, се повеќе и повеќе, доаѓам до убедување дека сте вие таинствена жена. Со тоа ја објаснувам вашата резервираност. Па сепак, одете, барајте ја антологијата на болката. Во неа ќе го најдете распукнато моето срце. Одете, а портретот од оваа слика ќе сведочи за моите соништа. Изутринава, во мојата одаја заблескоти божество. Изутринава зашуме симфонија со сите мртви нешта во неа. Твојата слика им даде здив. О ти, аморфност на сонот. Досега не умеев да плачам, но изутринава солзите за прв пат ми го натопија креветскиот чаршаф. Ох, колку беа слатки и утешни. Тие и во иднина ќе бидат масленце за кандилото што гори пред твојот лик, не баре пред икона. А на тебе бескрајна благодарност за се. Колку год од овие намрштени денови да поминат, се подлабока трага останува во мојава душа. И се повеќе станувам роб на казаматот на русата коса и двете усни. Јас, кој презира цел еден свет и се бори против него. На она за која го продупчив сопственото јас. Со почетните букви на нејзиното име. На која и подарив и својата душа и се, и се. А која ми подари ништо. Проклетство, срам, подбивање и болка. Па сепак ме боли и тоа што го знам, дека во нејзините очи повеќе свети фенерот на лагата одошто во моите, и дека и таа е жртва. Ме боли, бидејќи до безумство ја сакам. Полноќ, тивка, маѓосна, како руса коса. Распеаните ѕвезди се гоштеваат заедно со мене. На гордиот јарбол закачени како обелиск, додека морето шумоли, шумоли. Ах, визии, сон, ме следиш и овде, сенко на мојот ум. Низ оваа ноќ, додека плаче крвта во моите вени, по оние лудо прокоцкани дни, со крик од болка и пламена љубов, по две очи и две усни. Потсмевај ми се, речи ми дека сум луд. Ох, што можам, тоа крвта ме гони. Немате причина да се плашите од мене, ниту пак толку да ме презирате. Сетете се само, јас вам ви го подарив најблагородното чувство — љубовта. Зарем е злосторство да се сонува по вас? Господе мој, ако навистина нешто ми е горчливо во животот, ако е најболно, зошто не ми напишавте барем неколку збора? Зошто ли останавте неми на моите преколнувања? Зарем сум ви толку одбивен, та престанавте и да ме поздравувате? Кој ли е тој што стои зад вас? Вашата совест или некој тутор? Кој? Ох, Господе мој, кога би знаел дека е тоа пламен што од очите вечерва во примраков ви светка. Ве поздравува Рацин.